Вечер, поздрав од Борис Трајковски арена во Скопје, домакин на Final Fight Championship број 10, на серијата што оваа сезона можете да ја следите на програмата на Канал 5. Интересен настан, поготово што на ова надпреварување денеска што е во организација на Final Fight Championship во Скопје, има и македонски борци, што е исклучително интересно за нас, особено на почетокот на програмата во кикбокс мечевите, кога ги видиме нашите двајца најдобри борци, Слободан Кајмаковски и Иле Ристески, со мене како и секогаш вечерва мој соработник, ко-коментатор Ивица Алексовски, председател на Бразилска джиу-джица федерација на Македонија. Ивица, добро вечер, добро дојде. Го очекуваме почетокот, реков Кајмаковски и Иле Ристески ќе се борат, очекуваме многу од нив, непознаница ни се противниците, ама се надеваме на добри борби и добри резултати. Па и Кајмаковски и Ристески имаат тешки противници, значи ги имаат квалитетни борби. Кајмаковски има таа среќа тој късме да го отвори турнирот, значи таа неговата борба ќе биде прва на турнирот. Тео Микелич е добар кикбоксер. Има добар скор, има на Final Fight има 3 победи, нема изгубено. Слободан Кајмаковски со својата борба прв пат дебитира на Final Fight Championship. Јас се надам дека ќе завоева победа, кој исто како нашиот втор представник во кикбоксинг, тоа е Иле Ристески. Имаме 20 представници, сега можеме да видиме од овој телоп, каде што е покажана програмата за вечерашните борби, и во ММА имаме двајца наши борци. Веројатно тие се малку и непознаница, дури и нашите борци се непознаница за нас, за пошироката јавност. Па да, тоа беше малку чудно да на ваков јак евент имаме некои борци што се анонимуси во Македонија, но тоа право на самиот организатор. Сепак и тие имаат потешкоти во избор на кандидати, многу прифаќа па ги откажуваат борбите. Мислам дека на овој начин ќе направат еден вид селекција, ќе помине некој време додека ќе селектира добрите борци, но тоа е тоа. Добро, тренуваме со првиот меч вечерва, значи противникот на Слободан Кајмаковски, Тео Микелиќ, доаѓа од Хрватска, многу поискусен борец од нашиот Кајмаковски. Го видовме неколку пати во годинашната сезона на овие настапи. Хрватот е поприлично искусен. Да, он е еден од најдобрите кикбоксери во Хрватска. Освојувач на бронза медал на Европското првенство во ку-контакт. Трета борба му е на Final Fight Championship, има 3 победи, така да мислам дека Кајмаковски има солиден противник. Само да споменам дека во арената Борис Трајковски во Скопје во овој момент на почетокот, значи на програмата, по моја слободна проценка има некаде околу 1000 љубители на боречките вештини, што е секако солидно со оглед на тоа дека овој тип на настани е, нема некаква поголема традиција. Предпоставам дека ова е некаков добар почеток за вакви настани. Ова е добар почеток кај нас. Нашиот народ малку има традиција, сите барат карти за без пари. Никој не сега да подржи 300 денари. Тоа е, мислам, главната причина што денес ќе имаме помагу. Втора причина е што истиот овој евент иде во живо на Канал 5 телевизија. Се надам дека во иднина имаме некоја иднина, дека во Македонија да видиме една ваква организација. Ева го сега и Слободан Кајмаковски, нашиот борец. Збор 2 за неговите карактеристики. Тоа е по потекло од струга, има тежина 70 кг, 1,80 м. Роден 1988 година, тој е еден од најдобрите македонски кикбоксери. Еве има чест да го отвори овој турнир, има чест да учествува на едно сигурно натпреварување, сигурна организација како што е Final Fight. Се надеваме дека тој ќе стане еден дел од Final Fight. Па него ќе го видиме и на останатите. Го кажа тоа Орсад Зовко, главниот промотор на овој настан, дека со резултатите и со квалитетот што го има Кајмаковски, ја заслужил поканата за овој настан, за оваа борба. И се надеваме дека тоа навистина ќе го оправда Слободан во овој меч. Ќе ми кажеш ли само неколку реченици околу неговите способности, што е негова силна страна, што може би треба да работи? Му дадов збор на Кајмаковски, кој ќе излегувам, не замоли ви како киде песна за моја, немој да коментираш моментално. Така да, ќе го сочекам да га влезе во ринг и ќе кажем уште нешто за него.
Ali imaše golema žoba hrvatskata kickboks legenda Krokap da prisustvova na ovoj turnir. Kickboxing according to K1 rules. Introducing first in the blue corner, weighing in at 73. И тоа да го спомениме дека беше најавен Мирко Крокоп Филипович дека ќе присуствува тука, дека во последниот меч на Рико Родригес ќе му биде поддршка и ќе биде во неговиот тагол. Барем за сега, да бидам искрен, не успеавме да го забележиме, да го регистрираме Филипович тука, веројатно може би подоцна ќе се појави. Се едно сега можеме да се вратиме на Кемаковски околу неговите способности, ќе да замолим. Кемаковски е веќе 3-4 месеци се подготвува за овој меч. Многу му значи, пошто ова му е негова промоција. Ова е најголемиот настан, да кажам, во неговата кариера. Затоа што на ваква силна организација како што е ФФЦ, треба да кажеме за нашите гледачи дека ова се пренесува во повеќе од 60 земји на целиот свет. Мислам дека вечерва прв пат се пренесува и во Соединетите Американски држави преку Fight Channel, каде што и жителите на Соединетите Американски држави ќе може да го пратат овој спектакл во живо, баш од нашиот град од Скопје. Представува една промоција за нас, за Скопје, за Македонија. Така е. Аха, добро. Само уште еднаш да подсетиме дека мечевите во кикбокс одат во три рунди. Да. По 3 минути. Три рунди по 3 минути. Се надеваме дека Кај Маковски ќе го заврши со порано со некој нокаут. Да ја загреем ова македонска публика тука. Мислиш ли дека Слободан има способности за да го стори тоа против Денис? Има, знаете, во овие категории, полесните категории, редко се случува тоа. Но се надеваме дека тоа ќе го видиме тука. Да. Се е подготвено за мечот, само... Тој во својата припрема неколку пати беше во Скопје, каде што заедно Сили Ристевски се припрема во салата во фонд. Така да мислам дека физички и технички подготвен. Сега другото останува на... Да, така е. Се е подготвено. Имаше мали технички проблеми Слободан Кајмаковски со опремата. Сето тоа сега е отстрането и мечот ќе може да почне. Му посекуваме многу среќа на Слободан Кајмаковски. Judge, timekeeper, first round, fight! Добро напаѓа за сега Микелич. Имаше добар лофтик на Кајмаковски. Обично во првата рунда се испитуваат двајцата, држат расстојание. Беше тука една мала размена. На пресконференцијата и собственикот на Final Fight Орсат Зовко изјави дека ова нема да му биде последна борба и да ја изгуби, тој е планиран за понатамошните борби, значи се задоволни од неговиот квалитет. Секако Слободан тоа треба да го потврди на токму на овој меч, неговото деби против Микелич. Сепак треба да поминеме дека Микелич е добар фајтер. Stop!
Јамако си зададе еден добар директ со предната рака. Имаме уште половина минута до крајот на првата рунда. Микри сега ще направим супермен панч. Край на първата рунда. Ивица, во всеки случай, вероятно може да се забележи дека изкуството е на страната на Миклич. Да, тоа диктира првата рунда. Но према изгледот на нивните лица може да видиме дека и двајцата имат размената добри удари и двајцата се црвени. Веројатно Слободан Кемаковски е нормално дека во оваа прва рунда имаше трема, сега дека тоа мора да го надмине, веројатно ќе биде подобро. Ке секој нормален човек има тоа, тоа е составен да од секој направа. Веројатно треба да внимава повеќе Слободан Кемаковски, добро со нозе работи. Да, треба да намали дистанца таму. Inside out. Сега веќе во втората рунда ќе очекуваме многу по-жестока борба. Во техниките гледаме дека Тео Микелич е добро со ударите со нога. Се дали се работи од вртење. Браво, браво. Стоп. Изи. Кемаковски. На пресретнување што е. Треба да биде Кемаковски внимателен кога влегува. Микелич ги работи овие. Беше прилично, ми се чини прецизен удар од Кемаковски. Беше прецизен удар, ама самото... самиот контакт се занесе панел. Браво! Имаше добар удар со водешки джеп. Каде што го задржа налетот на Тео Микелич. Браво. Ја мислам дека тука треба да добара својата победа со скртување на растојанието, да. Пошто таа дистанца ќе се за ножните удари.
Еве сега и ако имаше некаква предност Микелич во првата рунда, се чини дека сега Еднаковски тоа го анулираше. Го анулираше, да. Имаше неколку чисти удари кај што мислам дека кај судиите ќе донесе некој поен. Предпоставувам ќе се сложиш дека веројатно и домашниот терен ќе си го направи своето и во смисла на промоција на домашните борци, ако биде тука некаде на Егал, веројатно судиите ќе се решат. Многу пати кога не е тука некаде победува домашниот борец, ама овдека мислам дека втората рунда му припадна на Кајмаковски, третата рунда ќе одлучи. Да, во секој случај треба да се чекаме третата рунда да видиме што ќе се случи. Овие техники машки влезе, кај што го пресрета неколку пати за удари. Во секој случај дефинитивно Кајмаковски е добар во тие боксерски техники. Работата со нозе некако... Добар тајминг имаш. Добар тајминг на пресреднување го начека неколку пати Микелич на влез. Еве го почетокот на третата решавачка рунда во овој прв меч од Final Fight Championship број 10. Оваа рунда треба да го реши победник. Овие удари од вртење се многу незгодни, многу често и завршуваа со прекин на самите меч. Обично се задаваа со петата од стопалото, удираат во двете ребра, така наречени слободни ребра, и многу често е крај на доста мече. Според реакцијата на Кајмаковски, веројатно таму и заврши тој удар. Да, таму заврши, да. Тие се тешки удари. Тие моменти треба борецот да биде присебен, да... Тук имаше добар удар. Треба да биде присебен да го анулира тоа, да не даде слабост. Доколку го забележи противникот, тоа може да даде серија, кај што може да заврши целиот меч. Еве го пак повторно на истото место. Тоа го спомнав пред на истото место. Пред малку многу незгодни се тие удари. Многу неочекувани изненадувачки. Обично кикбоксерите ги или ММА борците ги дигаат гардот. Ова е повторпат. Значи по првиот удар веднаш се забележа дека Кајмаковски има проблеми и дека почувствува таа болка, веројатно се работи за повреда на реброто и не ни тргнува веќе во напад, а и го држи телото под наведната, значи го штити тој дел во плексусот. Дали овие моменти... Веројатно нема да може веќе да продолжи. Овие моменти ја одлучуваат и самата борба. Што гледа за работи за нашиот борец е храбар борец кој што сака да заврши уроте. Да. Дефинитивно тука нема дилеми. Тео Микелич го добио овој меч. Слободан Кајмаковски добро се држеше, особено во втората рунда. Меѓутоа тие два удари, како што кажа ти Ивица, со пета во ребрата си го направија своето. Беше очигледно тоа. Микелич идеше на таа тактика да го изненади. Уште од почетокот. Да, уште од почетокот видовме дека два пати ги промаши. Последен пат кога погоди види уште една шанса, а како што кажа претходно тие удари се многу незгодни. Обично кикбоксерите или борците во ММА ги дигаат рацете, значи го подигаат гардот да се заштити главата, затоа што самото вртење не се знае кај ќе зададе ударот. И често пати тој удар доаѓа во тие две слободни ребра кај што ги имаме на бокс мечеви дека дешо со ударот со рака се завршува мечот, а не тек со ударот со нога.
Ево сега прогласувањето, чиста формалност. Ladies and gentlemen, the winner by unanimous decision, fighting out of the blue corner, Theo Mikolić. За Тео Микелич, четврта победа во 4 меча, колку што настапува во својата професионална кариера. Во секој случај, Слободан Кајмаковски добро се представи пред скопската публика. Не се посрамоти, далеку од тоа, имаше несреќа да ги прими тие два удари. Да. И во секој случај, заслужена победа за Микелич. Честитки за Слободан Кајмаковски.